Zdravo, deca. Produžujemo se o video lekciji od delot animacije, odnosno od programata Vektorija Anđoto. Dines po plan bi trebalo da работиме za zvuk u animacija. Jutro prethodno samo nakratko, zato što jedna od učenička me podsjeti u jedan od komentarite na platforma da Digital School, deka ne stignav da objasnam za tranzicijata što se vika morphing ili postepen premin od jedan oblik vo drug. A nakratko to ako ga objasnam, znači ima nekog u čekori. Potrebno je prvo da se nacrta dva oblici, različni, za da ima nekakva tranzicija od jedniot oblik vo drugiot. Znači jedniot oblik postepeno vo tekot na animacijata ke premine vo drugiot. Evo, jaz ke nacrtam, naprimer, jedna zvezdička i jedno krupče, pri što ke ga objavam vo različna boja, za da bide efektot podobar. Potoa se opredeluva klучниот kadar, odnosno колку време е потребно да звездичката премине во кругот или кругот премине во звездичката, ќе видиме може едниот и другиот правец да биде застапен. Еве случајно, јас на пример ќе изберам да биде некаде на 40-тиот клучен кадар. Сега ни е потребно менито morphing properties за внатре да ги внесиме карактеристиките, односно почетните кадри и тоа кој облик да преминува во кој. Значи во делот Window одиме на Morph Shapes. Тука треба од keyframe да ги определиме кадрите во кои што да ги селектираме кадрите во кои што ќе се случи тоа дејство. И па да имаме прв облик и целен облик. Тука се тие секогаш напишани со некои си иде број, меѓутоа вие ќе ги препознаете по според бројчето. Така да помалото бројче секогаш првиот нацртан објект, така да во 86 сигурно ќе биде звездичката. А 87 ќе биде кругчето, затоа што по тој редослед јас ги нацртав, така да би требало сега во време траење од овие 40 кадри звездичката да постепено да премине во кругчето. И на крајот кликате само на ова малечко копче каде што од 20 чита дека пишува Create Morph. Со тоа фактички, тоа кликање на тоа копче го заменува, ја заменува командата Create Motion Twin и сега автоматски се креирани тие меѓу кадри од првиот до вториот клучен кадар. Можеме да погледнеме како тоа ќе изгледа. Јас враќам анимацијата на почеток. Кликам на play, гледаме дека звездичката постепено ќе се претвори во круг, при што ја менува и бојата. Тоа е тоа, доколку сакате, ова можете да го искористите во некоја од наредните ваши анимации. Сега одиме со она за која што е наменета оваа нова лекција, тоа е метнување на звук во анимација. Сето тоа јас ќе го покажам на пример. Метнувањето на звук е едноставно. Звучните датотеки потребно, кои што сакате да се слушаат во текот на анимацијата, потребно е предходно се разбира да ги симнете од некаде. Препорачливо е тие да бидат во MP3 формат. И метнувањето на звучните датотеки оди во посебни слоеви преку наредбата Insert Sound. Меѓутоа да почнеме од почеток. Ја за потребите на оваа лекција ќе направам една кратка едукативна анимација. Еве ќе нека биде наменета за некои малечки дечиња кои што учат англиски јазик, при што ќе вметниме сликички од неколку овошја. Јас веќе имам најдено некој изговор на тие англиски зборови, така да во текот на анимацијата кога нешто ќе се случува со тие сликички, ќе ги пуштаме зборовите да се слушаат, а можеме и текст да додадеме до оние ефекти кои што пред некој час ги спомнавме. Само да покажам, значи веќе ги имам подготвено некаде во моите папки, тоа се само да ги подредам, да ги групирам според типот. Значи имам три звучни датотеки. Тоа се овие, Apple, Orange и Strawberry, каде што се изговара значи на англиски зборот. Имам три датотеки кои што се слики и кои што ќе ги вметнам во рамките на анимацијата. Ќе направам три различни слоеви за секоја од трите овошја. Значи, првиот слој еве ќе го именувам како јаболко. Ќе метнам нов слој кој што ќе биде портокалот. И уште еден јаготката.
Јас сум метнал случајно уште еден кој што фактички ќе ми биде за звукот. Така да овој ќе го именувам звук. Овој дел кај што ги во временската лента кај што гледате словите може тоа се разбира да се различи за да можете да гледате сите истовремено. Сега внимавајте да ве подсетам кога работиме со повеќе слоеви, секогаш прво селектирајте го кадарот во оној слој во кој што сакате да работите. Јас сега сакам на почетокот да ги вметнам 3D овошје како готови слики. Ова во лекцијата кога зборувавме за овој алатник спомнавме дека ова копче е вметнување на готова слика, значи може од тука тоа да го повикаме или од менито Insert Bitmap или кратенка од тастатура со буквата M. Се едно е. Сега се разбира треба во вашиот компјутер да ја најдите папката каде што се наоѓаат сликите кои што сакате да ги вметнете. Еве ги кај мене, значи јас ја вметнувам сликата Apple. И болкото се метнува, или било која слика, секога се метнува во средината на сликата, јас ќе ја поместам некаде, сакам 3D истовремено да бидат прикажани и со алатката за слободна трансформација ќе ја намалам сликата, за да ја намалам пропорционално, го држам копчето Shift притиснато. Еве го, малечкото јаволко. Во слојот Orange го селектирам клучниот кадар. Истото ќе го повторам сега со вметнување на портокалот, на сликата од портокалот. Повторно ќе ја намалам пропорционално големината да биде од прилика колку е болкото. Не мора да биде потполно исто. И во слојот јаготка тоа ќе го направам истото и со сликчето од јаготката. Повторно и неја ќе намалам. Одиме понатам. Сега треба да ги направиме транзициите. И колку време тие ќе трајат. Не мора да трајат кој знае колку многу. Значи, јас ќе направам, да речеме, во време трајање од 10 кадри е болкото да се зголеми, потоа во трајањето 10 да се врати во истата позиција. Додека тоа трае, целта ми е да го слушаме звукот на изговарање на зборот. Значи, одиме кај слојот јаболко. На 10-тиот клучен кадр ќе направиме нов и транзицијата ќе направиме да се зголемува, да речеме до лукава големина на јаболкото. За да ја комплетираме анимацијата се разбира треба да направиме меѓу кадри. На 20-тиот клучен кадр го правам нов, при што ќе го вратам јаболкото во првобитната позиција и ќе направам меѓу кадри. Тоа е за јаболкото. Значи, што се случува на почетокот со сите три, еве да провериме во меѓувреме. Ако кликнем на play, јаболкото ќе се зголеми и ќе се намали. Сега истото треба да го направам и со останатите, меѓутоа едно по едно. Не истовремено се разбира, затоа што би било малку збунувачки. Значи, во 20-тиот клучен кадар, кај портокалот, ќе направам нов клучен кадар, при што нема да направам никаква транзиција. Ова го правам за да остане портокалот, да се гледа додека јаболкото ги менува своите карактеристика, а сега во наредните 10 кадри, во тој слој, ќе го направим истото, оно што го направиме со јаболкото, значи ќе го зголемам, па ќе направам Motion Twin и во уште следни 10 кадри ќе го намалиме и повторно ќе направиме Motion Twin. Истото треба да го направиме сега и со јаготката, меѓутоа почнувајќи од овој, од 40-тиот клучен кадар. Така да тука ќе направиме еден празен клучен кадар во кој што ќе нема транзиција, а во наредните 10 ќе се случи истото што се случуваше и со останатите овошја, значи ќе направам една транзиција на зголемување и до 60-тиот уште една транзиција во која што ќе се врати во првобитната положба. Гледате овие назабени делчиња на временската лента, тоа не треба така да биде, затоа што доколку ја пуштаме анимацијата, што ќе се случи, ние ќе гледаме на почетокот сите, меѓутоа после завршувањето на анимацијата на јаболкото него ќе го снима, еве да погледнеме. Може и вака, меѓутоа подобро би било доколку сите овошија бидат на екранот, односно на сцената
Постојано за таа цел, ќе ги довршам клучните кадри во двата слоја, сите да завршуваат истовремено, тоа може да се направи еден по еден, или пак, еве да ви кажам за прв пат, дека можно е да ги селектирате слоевите во повеќе, се извинувам, кадрите во повеќе слоеви истовремено и со една команда да го направите тоа. Например, тоа може да го направите вака со облечење, или пак, ако селектирате еден, јас го држам сега Shift притиснато и со стрелката за надолу, ги селектирам двата кадри кои што се наоѓаат во различни слоеви, десен клик со Insert Keyframe, ќе ги вметнам тие клучни кадри во двата слоја. Тоа може да биде се разбира едно по едно, но како опција секогаш може да се прикаже. Е, сега треба уште да го вметниме звукот. Е, пред да го вметниме звукот, може да го покажеме ова како би изгледало до сега што го направивме. Значи, едно по едно овошијата се зголемуваат и се намалуваат, чисто како акцентирање да знаеме зашто, за кој овоше во тој момент станува збор. Сега треба да ги вметниме, да го вметниме звукот. Звукот се вметнува на следниот начин. Потребно е да креирате клучен кадар од почетокот од кај што ќе се вметне звучатата дотека. Потоа да ја вметните со наредбата Insert Sound, а дури потоа да го направите наредниот клучен кадар до кој што ќе трае изведувањето на таа звучната дотека. Јас знам од предходно дека се многу кратки време трајањето на изговарањето на зборовите, само неколку кадри, 3-4 кадри. Така да, за да биде најефективно, јас сакам некаде изговорот на Apple да биде околу оваа кулминација кога ќе се зголемува јаболкото и ќе почне да се намалува. А затоа што трае многу кратко, клучниот кадар во кој што ќе вметна звукот, еве нека биде овој седмиот, да речеме. Значи до тогаш имам празен клучен кадар како и останатите. Овде сега со Insert Sound ќе го вметнам, ќе вметнам таа MP3 датотеката каде што се изговара јаболкото. Ништо не се гледа. Во меѓувреме треба да го опишете последниот клучен кадар во кој што ќе заврши тоа, и нека биде. Не е важно дали ќе биде овде се до крај, затоа што јас наредниот клучен кадар во кој што ќе уметнам наредниот звук ќе биде повторно некаде околу овој пик на растење на портокалот, значи нека биде некаде 26-тиот како нареден клучен кадар. Е, сега дури го гледаме време трајањето на звучната дотека, тоа е многу кратко. Забележувате некаде од кај 7-миот до кај 12-тиот клучен кадар. Значи тоа е овие осцилации кои што гледаме како звучни бранови е моментот кога ние ќе го слушниме звукот. Морам да ви предупредам дека звукот не може да го слушниме се додека не ја експортираме анимацијата. Тоа значи дека ние можеме да ја направиме сосем до крај, меѓутоа звукот нема да го слушнеме, само ќе ја гледаме анимацијата. Единствено што ни помага за да знаеме ориентациону во кој момент почнува и завршува звукот, тоа се овие звучни бранови кои што ги гледаме на временската лента. Тоа значи дека ќе почни и ќе заврши некаде тука. Сега, во овој клучен кадар, можам да вметнам нов, да го вметнам следниот звук. Тоа е изговорот на зборот Портокал. И да го направам наредниот клучен кадар некаде тука. И истото ќе го направам сега со последната звучна датотека. А тоа е изговорот на зборот Јаготка или Strawberry. И ќе го завршам сето на крајот, како кај што завршуваат нормално, кај што завршува целата анимација. Сега, доколку ја пуштиме анимацијата, нема за жал да слушниме ништо, ќе видиме анимацијата, меѓутоа звукот нема да го слушниме. Сега најдобро би било ова да го зачуваме како обичен VGD файл, нека биде тоа е кај мене на десктоп. Се разбира секогаш прво тоа, а дури потоа експортирање. Значи ќе го експортираме како Shockwave файл на истата локација. Хајде да видиме како тоа би изгледало сега во некој браузер, кај мене во интернет. Apple. Orange. Strawberry. Apple. Orange. Strawberry. Apple. Orange. Strawberry.
Тоа е тоа. Единствено сега што можеме да додадеме е за да биде уште поефективно, можеме да ги искористиме и текстуалните ефекти. За да можат децата да научат освен како тоа се изговара, да гледат и како се пишува. Јас ќе почнам до некаде, нема да го дозавршам тоа во интерес на времето, значи само ќе покажам за едно од овие овошја. Еве ќе вметнам уште еден слој. Слојот ќе го именувам како текст. И во тој слој, во почетниот кадар, ќе напишам еве, текст во кој што ќе пишува јабоко. Да ве подсетам, доколку сте заборавиле, значи кога работиме со текст, за да можеме да го форматираме текстот, потребно е повторно менито Windows да го избериме делот, се извинувам, погрешка, Object Properties, во кој што може да ги зголемуваме буквите да или да ги задебелуваме во случајов или да менуваме некаква боја на текстот. Не ве јас ќе го направам да биде текстот црвен. Овој текст, оваа рамка од текст кога ќе ја селектираме, доколку кликнеме на со десен клик на неа, да ве подсетам од делот ефект, можеме да додадеме некој текстуален ефект. Сега внимавајте колку тој ќе трае. Рековме дека различни ефекти зависно трајат, мислам, трајат различно во зависност од самиот ефект како се изведува. Се да подсетам дека кај мене промената на секој вошје беше 20 клучни кадри. Па овде можеме и да го намелеме, ова, да го забрзаме малку паѓањето на буквите. Сега јас не пробувам кај другите, може да експериментирате сосема слободно со сите останати ефекти. Кликам на ОК и вметнате ефектот со неговото име. Ова, доколку сега го изведиме, би изгледало некако вака. Значи, оние што ќе слуша анимацијата, освен што ќе го слуша звукот, ќе ги гледа и буквите од кои што се состои самото име. Ова можеме да го зачуваме сега уште еднаш, за да видиме како тоа би изгледало во... во некој браузер. Еве, нека биде звук 2. И доколку сега тоа го отвориме, Apple, orange, strawberry, забележувате дека Apple, буквите се губат orange. После 20-тиот кадар. Зошто е тоа? Затоа што до тука трае тој слој, нели, за да бидат видливи постојано, потребно е да го завршиме ова со празен клучен кадар до крајот. Истото може да го направите и со другите овошја, ама да ви напоменам дека треба да бидат во различни слоеви вметнати. Толку за денес, се надевам дека ова е ок и јасно, слободно вежбајте дома. Во наредната лекција ќе зборуваме за циклус на чекорање, таа ќе биде последна и ќе ги кажам пропозициите за тоа каква треба да биде анимацијата која што ќе треба да ја направите самостојно за оценка. Толку за денес, останете дома, бидете здрави и поздрав!